сите верници од православна вероисповед и на сите што го празнуваат. Големиот празник Успение на Пресвета Богородица. Денот на вознесувањето на Мајката Божја не подсетува на огромното значење на безрезервната љубов, на грижата, на добрината, на хуманоста, но и не подсетува на патот кон вистината, на патот кон трпението, на патот кон помагањето. Исто овој ден треба, слевејки го, да не подсетува и да не обврзува сите, да ги унапредиме овие вистински вредности, чекорејки на вистинските патишта и ние граѓаните и нашата земја во ова наше општество. Среќен празник на сите, за многу години да ни